Страшно невреме, проследено со обилни врнежи од дожд и силни грмотевици, го погоди Штипи околните села. Излејаните води на Брегалница навлегоа во домовите на Штипјани, уништувајќи им ја покуќнината. Вака накратко стои во сценаријето за големата вежба за справување со елементарни непогоди, насловена како Национален одговор 2019-та. За таа цел, денес организаторот и домакин на вежбата одржа координативен брифинг со учесниците. Денеска ги отпочнавме сите подготовки за вежбата, која што ќе се одржи во септември 2019 година, во која што Општина Штип е главен носител, каде што ќе покажеме на дело како треба да се справуваме со кризи и со настанати елементарни непогоди. Во овој случај ќе биде тоа поплава. Целта на брифингот е координирање на институциите за справување со елементарни непогоди или кризи од ваква форма. Заклучоците ќе се детализираат на предстојната главна координативна конференција, планирана за почетокот на септември пред почетокот на вежбата. На лице место дефинираме постапките, задачите, обврските што ги имаат сите институции кои се во системот за кризи, почнувајќи од кризниот штаб на Општината Штип, Центарот за управување на кризи како носител, Дирекцијата за заштита и спасување со сите свои елементи, Министерството за здравство, Армијата на Република Македонија, Министерството за внатрешни работи и сите институции кои според плановите за справување со кризи даваат свој допринос да едноставно во случај на елементарна непогода, на криза, да организирано, и затоа и вежбата ја викаме Национален одговор за справување со кризи. Национален одговор 2019 ќе се одржи од 16 до 19 септември. Тижината на значењето на вежбата го потврдува и фактот дека е најавено следење на истото од владини и представници на постојниот дипломатски кор во земјата.